Вистински фудбалски празник очекува симпатизерите на фудбал во Ново Село на дерби мечето од 60-тото коло, во кое силите ќе ги одменат екипите на Кижовица и на Кидго Пехчево. Гостите од Пехчево се лидери на табелата со огромна предност пред најблиските конкуренти, додека пак тимот на Кижовица се бори за висок пласман и напад на второто место, на кое засега е тимот на Малешот Берово. Иако се новајли и во третата лига Исток, екипата на Кижовица донесе свежина во истата со своите добри игри, се повеќе се наметнува и привлекува внимание кај фудбалската јавност. Иако ќе бидат гости, играчите на Кидго ќе се осеќаат како дома, имајќи предвид дека постојано ги следи нивната верна публика, а и косторот на тимот го сочинуваат штипски фудбалери. Надпреварот Кижовица Кидго Пехчево ќе се одигра во недела на стадионот во Ново Село со почеток во 14 часот. Еве ги комплетните двојки за ова 16-то коло. Бргалница Голак, Слог 1934, Малеш Овчеполе, Зрновка Рудар 1947 и Кижовица Кидго Пехчево. Сите надпревари ќе се одиграат во недела со почеток во 14 часот.